Судиите и обвинителите немаат добра репутација кај премиерот Мицкоски. За него тие сериозно треба да работат за да си ги оправдаат високите плати. Не сакам да ми бараат средби нити обвинители, нити судии. Еве ми бараат средби, не сакам, нема да примам никога. Не ми треба тоа. Треба само за тоа што се платени. А ги плаќаат граѓаните од тешко заработени пари преку даноците што ги плаќаат. Треба на нив да им служат, не на мене. Немам потреба јас. Нити имам браќа, нити братучеди, нити било какви други интереси, кои што имаат интерес од судството. Нити имам намера како влада да владееме на тој начин што преку суди и обвинители ќе вршиме политички притисок. Немаме, не сакам. Сакам правда. Ова веројатно е причина што буџетските проекции сврзани со ребалансот за судиите и обвинителите предвидуваат помалку пари и тоа не баш мали суми во однос на досегашните. Еве за колку ќе бидат помали нивните сметки. Јавното обвинителство ќе има за околу 8% помал буџет од оној од почетокот на годината, односно наместо 14, 15 обвинителите на располагање ќе имаат 13,7 милиони евра. Додека кај судската власт се кратат околу 2,5%, односно имале 46, а сега ќе имаат 44,9 милиони евра. И јавното обвинителство и судската власт имаат загарантирани буџети со закони, според кои буџетите треба да им бидат најмалку двојно поголеми и од првичниот буџет за годинава и од ребалансираниот, но веќе е јасно дека судската власт и јавното обвинителство се дел од институциите чии буџети ќе настрадаат со ребалансот на државниот буџет кој го прави новата влада. За многумина експерти намалувањето е дотолку проблематично што и за едните и за другите има законски утврден минимален буџет, кој ниту една влада не го почитува. Тоа ги вклучува и претходната влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз, а очигледно и актуелната предводена од ВМРО ДПМНЕ.